Велам добар ден од Струмица, градот на југоистокот од земјава, за кој што е општо познато во јавноста дека во последните неколку години локалната власт не е променета. Меѓутоа, денес струмичани бираат нов градоначалник, односно нов татко кој што ќе го води градот во следните 4 години. И тоа имаат можност да одбираат помеѓу четворица кандидати. А за тоа како тече изборниот процес овој 19 октомври овде во Струмица, да погледнеме во продолжение. Изборите почнаа во 7 часот наутро и имаат право на глас 50.253 гласачи, односно имаме 83 гласачки места. Изборите се одвиваат во ред, нема некои проблеми, нема нерегуларности. 24-та година има излезеност од 18.056 граѓани, односно 36,6%, а додека денес во 15 часот излезеноста е 17.193 граѓани, односно 34,3%. Така, а ние денес посетивме едно од вкупно 83 избирачки места овде во Струмица. Да погледнеме каква е атмосферата таму. Гласањето е мирно, како што треба. Вкупно имаме 338 гласачи, до овој момент имаат гласано 132 лица. Колкав е процентот на излезност? Околу, мислам, 30 и нешто, 30%, така, над 30%, да. Фер, мирно, се како што треба да биде. Нема никакви забелешки, имаме посматрачи од Совет на Европа и сега од ОПСЕ, немаат никакви забелешки, се е мирно. А денес во Струмица мирно, меѓутоа и доста раздвижено. Ги прашавме струмичани какви се нивните очекувања од првиот круг на овие осми по ред локални избори. Да ги слушнеме нивните мислења. Да, Струмица како град, колку релативно е за толку чист град, ама има аномалии што секој пат ќе ги има. Да не говориме што се случува во Скопје, тоа е криминал. Слични проблеми ги има и тука. Очекуваме некоја добра промена. Очекуваме повеќе зелена површина и поздрав воздух за дишење, почиста средина. Очекувам подобро да си средат комунали и тие работи. Значи, ние немаме ни канализација, ни асфалтиран пат, не ништо. Веќе сме по 60 години, родени сме тука, а канализација и асфалт немаме. И за крај би сакала да информирам за последните информации, односно за излезноста до 15 часот. Поточно, според ДИК, излез до 15 часот во општините од истокот и југоистокот, во Берово имаме 40% излезност, во Делчево 35, Кочани 28%, Пробиштип 45%, Македонска Каменица 34, Штип 33, за Струмица, како што веќе и претходно слушнавме, 34% излезност и Радовиш 24%. Ова би било целосната слика за денес во ова централно издание на Дневникот во 17 часот.